Gostin во студиото вечерва е министерката за образование Рената Десковска. Добро дојавте, министерке. Добро Амбициозен план да се реформира нешто што многу години е оставено на страна, такво какво што е, со многу проблеми, но почнемо од една актуелна тема која е поврзана со законот за јазиците. Меѓу другото, една од тезите е дека усвојувањето на овој закон ќе намали можноста за интеракција помеѓу децата или помеѓу населението воопшто од различни се етнички групи. Ова е еден од проблемите и во образованието што се констатира во анализата која е има изготвено Министерството за образование и долги години се расправа за за тоа образование интегрирано кое ќе овозможи децата од различни етнички групи да имаат комуникација меѓусебно и да ги учат јазиците. Ќе се случи ли тоа во согласно новата стратегија? Значи, оно со што ние во моментов се сочуваме е не само целосна дезинтеграција, туку и постоење на паралелни системи. Ние имаме средини во кои што децата живеат како соседи, ама не учат дури не заедно во исти училишни згради. Значи, дезинтеграцијата одела до таму што имало страф и во Министерството, и кај градоначалниците да ги сместат учениците во иста училишна зграда. И имате училишта каде што учат ученици на македонски настаен јазик и посебни објекти при исто училиште каде што учат Последен објекат за да бидат одвоени. за да бидат одвоени. Значи, една од целите идеите, а во меѓувреме, што е најинтересно, Министерството заедно со некои меѓународни организации спроведувале проекти на меѓуетничка интеграција, во која што меѓуетничка интеграција се прават проекти на поврзување на училиште, да речеме, од Тетово со училиште во Струмица и тука ја прават меѓуетничката интеграција. Уште од првиот ден кога дојдов во Министерството, мојот став беше дека ние треба да постигнеме меѓуетничка интеграција прво во средините каде што Живеат живеат заедно. како соседи. Да, значи да ги Бидејќи се имате приближиме ситуација во Тетово, механизмите, албанци деца не знаат македонски, македонци не знаат да ги албански да приближиме комуницираат. механизмите на меѓусебна интеграција, бидејќи активности кои што ќе значат запознавање меѓу себе од на деца од Источна Македонија со деца од Западна Македонија се добро дојдени, но не се доволни. Значи тоа каде што има актуелно заедничко живење, таму треба да го оствариме. И една од целите е, значи јас отидов и во општина Тетово пред да почнат локалните избори и побарав од градоначалничката да се овозможат услови да почне изградба на објект за гимназија, каде што ќе може децата да учат во истиот објект, и албанските паралелки, и македонските. Така што една од целите, за што јас лично се залагам и очекувам да се спреми документацијата планска, например, што е во Општина Тетово, да овозможиме и градење на такви капацитети кои што ќе можеме да ги Барем да се играат здружиме заедно негде. децата. Понатаму предвидено е во рамките на наставните програми и во учебниците да има содржини кои што ќе ги учат децата на мултикултурализам, што ќе значи за различностите кои што постојат во Македонија, но исто така содржини кои што ќе значат учење на нивните човекови права, нивните граѓански права и градење на демократските капацитети. Во моментот, значи со некои активности ние и почнавме, не чекавме да донесеме стратегијата па да се водиме според неа, бидејќи се знаеше дека одредени работи веќе ќе бидат вклопени во неа. Почнавме со концепт на спремање на учебници и на наставни содржини од областа на граѓанското образование, кои што ќе треба да се пресликаат во повеќе предмети. Тоа да ве прашам, веќе имаше нели тоа граѓанско образование, па наидовме на содржини, на дефиниции, констатации, тези во Да, таквите значи учебници целото. кои беа креирани во еден целосно авторитарен дух и тотално несоодветен за едно демократско општество. Така е. Ке има ли прво чистење на тие учебници или тоа е дел од стратегијата? Значи, еден учебник е повлечен, не се употребува сега. Формирана е работна група во рамките на Бирото за развојно образование и Министерството, која што работи на преиспитување на концептот на граѓанско образование во Македонија.
Една е компонентата на замена на учебникот кој што сега не се употребува. Но друга компонента е што сакам да постигнам е дека граѓанските, човековите слободи и права, концептот на активен граѓанин не може да се учи само во еден предмет. Тој практично треба да се пресликува и низ другите предмети. Значи, ако децата учат општество и тие содржини од општество може да ги пресликате, да ги учат на, на активитет, на политичка култура, што ке значи партиципација. Или ако учат во средно социологија или било што, значи на тој начин да имаме некој тип на едукација и во рамките на другите предмети. Една од констатациите во анализата е дека образовниот систем генерално е прилично недостатен за децата со посебни потреби. Еве, родителите чии деца се имаат проблем со аутизмот, не можат просто да сметаат на образовниот систем. Да ве прашам исто така за децата питачи, кои ги гледаме секој ден на улиците. Ке има ли и тоа дали ќе се случи и кога ќе се случи, односно, да тие деца добијат можност? Значи, еден од... Еднаква како и другите се изирува. Еден од приоритетите кој што е набележан во стратегијата е овозможување на образование достапно до сите, што ќе значи инклузија на сите деца во образованието, интегрирање во рамките на образованието и овозможување на достапност, односно услови. Што значи тоа? Едно е прашањето за децата со посебни потреби, каде што предвидено во стратегијата дека во еден временски рок треба да обезбедиме прво пристапност на сите училишта до овие деца, бидејќи ние сме свесни дека има училишта каде што прво дете со посебни потреби не може да пристапи до самиот објект, училишниот објект, и тоа е еден од проблемите. Внатре во училиштето нема услови основни за тие деца. Така што создавање на материјални можности и пристапност на објектите е едно прашање. Понатаму во некои училишта има и деца кои што каде што треба да има и посебни простории за тие деца, значи пристапност на тоалети, значи физичките материјалните услови во училиштето. Тоа ќе се случи, да ве прашам за динамиката. Кога зборите за физичка пристап бар? Значи ќе се случи ли скоро? Ние сме свесни дека се одеднаш не може да се случи. Затоа ова е стратегија која што максималниот рок го предвидовме за 7 години. Тоа значи постепено. Нема да чекаме последниот рок, но училиштата дел по дел ќе се прилагодуваат согласно... Сега прашам за конкретнава ситуација. За физичкиот пристап на децата со хендикеп. За тоа ќе биде... Пристапот до училиштето е една работа, ама внатре, значи има и други услови кои што ќе значат вистински пристап. Да. Значи треба да обезбедите тоалети за деца кои што имаат физички инвалидитет. Да, подразбира интервенција во инфраструктурата. Да, значи во сите училишта фронтално не може тоа да се случи, но дел по дел ќе ги решаваме работите. Значи невозможно е да очекувате дека во сите училишта во Македонија во една-две години сето тоа ќе се среди. Што е со кадарот, министерке? Кој ќе работи со децата со аутизам за да можат тие деца да имаат фер шанс или фер... Значи во делот на однос кон нив. На децата со аутизам и деца со аутистичен спектар се предвидени и мерки кои што ќе значат не само едукација на кадарот, туку и прилагодување на наставните програми. Значи, сега постојат инклузивни тимови кои што свесни сме дека не функционираат онака како што треба. И сега постои законска можност наставната програма да се прилагоди на децата со цел тие да може да ја совлада, да постои, но вака како што функционира, не функционира. Наставниците не се доволно едуцирани. Кога треба да се изработи тој наставен план за нив, не се изработува онака како што треба. Оценувањето немаат едукација и една од целите беше ние практично училиштата за деца со посебни потреби да ги претвориме во ресурсни центри за наставниците, каде што тие ќе се едуцираат. Бидејќи вие не можете да предвидите во кое училиште утре ќе ви се јават деца со посебни потреби. Значи потребна е една првична едукација на сите наставници да бидат спремни да прифатат деца со посебни потреби, а потоа и оние кои што ќе имаат да имаат континуирана едукација. Значи тоа е роковите за тоа се едукацијата кога почнува, значи, за наставниот кадар. Едукацијата е нешто што е континуирано. Ние нема да ставиме дата од тогаш ќе почне. Значи има активности кои што се превземаат и во моментот, но сакаме да ги прошириме наставните програми за едукација на самите наставници и да биде поголем опфатот. Значи тоа не е нешто што е
компјутерите, нели, компјутер за секое дете. Сега тоа во школите не знам дали постои воопшто и еден компјутер за било кое дете. Ќе се модернизираат ли во таа смисла? Значи, училиштата. Има еден дел од стратегијата се нарекува дигитализација на училиштата и учење на учениците на дигитални вештини. Денеска во 21-виот век не можете да функционира ни еден човек, ни една работна заедница не функционира без компјутерска опрема и без компјутерски знаење. Што е со оние компјутери што беа набавени? Каде се тие? Јас искрено да ви кажам, сум изненадена што прво имало недоволна грижа за тој проект. Бил проект кој што практично не се имплементирал онака како што треба, но исто така има некоја опрема што дури е и застарена, што никогаш не била ни отпакувана. И тоа е нешто што... А што се случува со тие јадници компјутери? Знаете, старите компјутери, тие се... И никогаш не беа ставени во функција? Не, а некои се веќе надминати, има компјутери што буквално се... ги гледаме во списите дека постоеле, а практично гледаме дека не биле никогаш нити ставени во функција, нити распределени, нити попишени, нити искористени. И тоа е скандалозно. Но имате... Скандалозно, ама има ли одговорно за тоа кратко бидејќи? Знаете, за некои што ви доаѓаат, има дури некои работи што се кажува дека пред 7, пред 10 години биле се случувале и никогаш никој не ги отпакувал. Некојаш и тешко да лоцирате одговорноста каде е, секој си ја префрла топката. Значи, нашата идеја... Значи, треба да се купат нови. И тоа не би одела фронтално во сите училишта. Значи, има континуирано. Еве сега, ако отидете во училиштата, например, во некои гимназии кои што се во Скопје, ние имаме соработка со некои држави кои што донираат на нашите училишта. Правени се проекти на купување на опрема. Има училишта кои што се веќе опремени и ние сега и во текот на оваа година ќе ги опремуваме со смарт табли кои што ќе има возможат полесна работа. Понатаму купувани се таблети, значи набавуваме таква работа, такви опреми континуирано. Но целта е и нешто друго. Да. Јас сакам таа опрема да се користи за едукативни цели. Значи, сите компаративни истражувања... Да се стават во функција, да ме пак дојдеме до кадарот и до тоа. Да овозможите едукативни материјали што ќе се користат. Не децата да играат, да не знаат што да прават со тие табли што сте им ги дали, или пак со таблетите. Значи, денеска, дури и за деца, во првите 5 години има образовни материјали кои што се дигитализирани што го олеснуваат учењето. Целта е и тоа да го направиме. Во стратегијата нотираме дека сакаме да отвориме дигитални ресурси кои што ќе бидат достапни кои што ќе се користат во образованието. За некои ова звучи блазирано ова што го зборуваме за дигитализација, бидејќи има училишта, има деца, сме ги гледаме по објави по разни медиуми кои ги подготвуваат колегите, деца кои немаат превоз, пешачат, школово еве во нерезира неколку километри од Скопје, кои нема прозори, елементарни работи инфраструктурни. Има ли рок некаков кога лоцирани ли се тие хотспотови, ако можам така да се изразам, кои треба веднаш да се решат без одлагање? Оние насушни потреби кои што значат реконструкција на постојани објекти си се вршат тековно. Но ние имаме и проблеми со кои што се соочи во првиот момент кога влегов во Министерството и кои што се уште стојат заради тоа што, например, во некои, тоа се претежно рурални средини. Значи имате училиште кое што е во лоша состојба, и кое што треба, тоа не може да се поправи, треба да се изгради ново. Со цел да изградите ново училиште, треба да ги добиете сите дозволи од општините. Многу од општините ги немаат тие планови кои што се донесени, не имаат. Не мора цел проект за да се стави прозор, мислам тоа. Ама не, јас велам тоа што е реконструкција, не е спорно. Тие си одат тековно, значи тука немате она папирологија што се вика што прави проблем. Ама таму јас мене ме загрижува повеќе во тие општини каде што имаме проблеми со планска документација и со дозволи за градење, каде што не можеме да почнеме, а знаеме дека има и спремни сме да инвестираме, ама едноставно имате правни и бюрократски пречки што ве спречуваат да го реализирате тоа. Алоцирани се средства во буџетот за оваа година за да инфраструктурно елементарно некои работи, значи, се коригира. Имаме... Прашувам и за превозот на децата, бидејќи стварно
Не може да се сетам каде точно беше, но има деца кои пеше 100 километри за да стигнат на училиште. За инфраструктурни зафаќања, значи или инвестиции, одредени се средства и она што значи буџет на Република Македонија, но исто така е земен и заем кој што од предходно, значи е потпишан тој заем и средства се наменети за реконструкција или они ги нарекуваат рехабилитација на училишта и за изградба на спортски сали. Значи средства има со тоа што не се дека сите школи во можете да ги направите со тие средства цакум пакум во една година, но да се санираат и да се прават подобри услови за учениците, постојат средства, секако и градоначалниците дел од нив се спремни и тие од собствени средства, така што се договараме меѓу себе, ги споредуваме нашите планови со нивните со цел да направиме комплементарност. Во делот со превозот, што е проблемот? Проблемот е што превозот е натоварна, тоест превозот го организираат градоначалниците или општините преку блок дотациите кои што ги добиваат. Значи ние како министерство, ние им пуштаме блок дотација. Тоа значи што значи чинење по за секој ученик, за настав, значи наставникот колку ги кошта е материјални трошоци, превоз, а потоа тие се организираат во рамките на тие блок дотации, исплаќаат плати, материјални трошоци и превозот. Проблемот е што голем дел од општините имаат заостанати сметки за превоз на учениците. Па и случајот пред СЈО што е транспортер, ви јасно ви кажува со какви проблеми. И тоа не е случај на таков проблем само во Битола. Значи во голем дел од општините имаат проблем со плаќање на сметките за превоз на учениците. Особено се жалат градоначалниците во делот на превозот на ученици од средните училишта. Во оние општини каде што се практично имате голем број на рурални средини кои што припаѓаат на општината и треба да организирате превоз за тие ученици кои што треба да дојдат во централните градски училишта, за во средно училиште да учат, например, гимназија или некоја средно стручно. Тука им се многу големи трошоците на градоначалниците и тука е практично министерке, причината за... Бројни се слабостите, стратегија, анализата е која работевте заедно со Европската, со подршка на Европската Унија е голема, обемна и луцирани се стварно маса на проблеми кои човек не знае од каде попрва фати за да се решат. Моето прашање како нова власт, ние, нели, кога дојде во 2006-та промена на власта, слушавме многу ветувања што треба да се направи, како треба да се направи. Како да бидеме сигурни дека овој пат ќе стигнеме до некаков модел на образование и некаква образовна инфраструктура која наликува на современа европска? Можеме да бидеме сигурни само ако одиме заедно на тој пат. Јас сама тој пат не можам да го изведам. Така што во водењето на давањето на соките... Но, вие сте на челото како министерка за образование. Да, таа одговорност е на вас. Одговорноста е едно, но секако сите сме свесни за тоа од каде сме тргнале. Јас транспарентно зборувам од кај сум тргнала, кај планирам да, каде планираме Македонија да дојде по 7 години, затоа го цртаме патот. Но секако во тој пат ќе видите дека во самиот акционен план има многу институции кои што се вклучени, например, од предучилишното образование, од креирањето на наставните програми, од градење на инфраструктурни објекти, дел се надлежности на општините, дел се надлежности на владата. Но исто така, секако, ако немам јас подршка и од наставниците, и од родителите во тој процес, нема да можеме да имаме успех, заради тоа што вие можете да создадете... Кој ви е планот? Како да ги мобилизирате таа креативна енергија која може би постои и меѓу наставниците, и меѓу родителите кои сакаат да се вклучат во тоа? Јас чувствувам една позитивна енергија дека ти има волја за вклучување. Волја има, секако, да сите си ги сакаме децата и позакуваме да ги имаат. Дај добро образование. Мене ме... Не ме изненадува, него многу ми годи тоа што кога ги отвараме процесите и бараме она public opinion, јавно мислење од граѓаните, тие се спремни и ги дава, го даваат својот импут. Значи, отвараме мејл адреси на кои што бараме да ни се дадат сугестии за определени проекти кои што ги даваме. Како не, јас имам добиено мејлови кои што некои јас лично ги читам. Значи јас на крајот седнувам, сакам повикот, да повикот јавен од министерството да
сакам да повика граѓаните, родителите не. Да се вклучат, да сугерират. Значи, наставните програми, например, што ги ставим за прво одделение, ни се објавени на веб страна и очекуваме и добиваме коментари, сугестии од луѓе кои што се вклучени. Кога беше законот за високо образование ставен на ЕНЕР, отворивме веб мејл адреса на која што добивме околу 40 и нешто коментари, сугестии и тоа... 40 само? Знаете што, ама тоа се од луѓе... Ја мисля, 40 ги кажете. Не, од поединци, од професори на факултет, значи од колеги кои што сакаат да принесат, плюс институционалните што доаѓаа официјално. Ова е, значи, на мејл адреса. Ако некој седне да напише коментар и да даде сугестија, тоа за мене е позитивен сигнал дека сака да придонесе. Да не кажам дека сите универзитети, сите факултети дебатираа, например, по законот ги дадоа и официјално. Ова се индивидуалци, поединци кои што сакале да се вложат. Кога отворивме за учебниците, исто така добивме инпути од наставниците. Значи, тоа е процеси... Да кажам дека во оваа ера на социјални мрежи интензивна комуникација 40 е мала бројка за Министерството за образование, која би можело да генерира многу по-динамична дебата јавна. Знаете, знаете за каква за анализа, која што не значи коментар да ви напише како некој на Facebook, него напишани неколку страни со кои што образложуваат определено прашање, дебатираат. За мене тоа не е малко, заради тоа што тоа се луѓе кои што се со универзитетски титули, кои што седнале да придонесат. Да не... Сметате ли за пораз, ако по завршувањето на вашиот мандат оваа стратегија остане само на хартија? Јас ќе се трудам да овозможам и да придонесам колку може максимално да се оствари. Се трудевме да направиме стратегија која што ќе биде остварлива и рокови кои што ќе бидат реални. И затоа првично стратегијата, бидејќи еве за јавноста таа стратегија е почната во 2016 година да се пишува. Незината замисла била 2016-2020. Со оглед на тоа што очигледно постоело определени дилеми дали ќе може да се околу определени решенија процесот на пишување се одолговлечил и сега кога ми беше понудена мене во јуни месец тоа беше стратегија која што требаше да го опфати периодот до 2020. Јас бев свесна дека со оглед на тоа што го наследувам како ситуација 2020 е прекраток временски период. Не се свесни дека ако остане ваква со сојбите во образованието заради X проблеми не зборувам заради политичката волја, туку бирократски лавини, така да дека 2025, ако го имаме истата состојба, ако истото го разговараме, тоа е слично на сериозна национална катастрофа. Мене оно што ме загрижува... Образовниот систем, ваков каков што е, сами знаете каде води. Значи, ние имавме стратегија за образование која што е усвоена пред повеќе од 10 години. И сега, кога денеска, кога во процесот на пишување нова стратегија, кога ги споредувавме таа предходната стратегија и оваа сега, видовме дека, за жал, 90% минимум од предизвиците се исти, дури и се поголеми во овој момент. Затоа прашувам дали ќе сузнате одговорност ако се повтори историјата. Јас се надевам дека нема да се повтори, а затоа велам одговорноста зависи од тоа од колку лично се вложувате и колку мобилизирате други да помогнат. Значи јас ќе направам се, а за тоа ќе зборуваме од на крајот на мандатот. Ќе зборуваме, министерке, да. Благодарам за гостувањето во нашето студио.